професор на Драмскиот театар во Скопје, професор на Факултетот за драмски уметности, директор и режисер во сите претстави. Овие работи што сега ги слушнавте беа сцени од неговите претстави, кои што 25 години, како што реков, ги глаголеше и молитвеше низ македонските краишта. Ве оставам уште 20 минути, вкусете театар, зашто ова е прв пат во Елшани вака реномирано. Поздрав, уживајте. Мир вам! Мир вам! Ноќеска сонував еден сон. Пред мене стоеше еден човек, Македонец, кој ме молеше и ми велеше: „Дојди, дојди во Македонија и помогни ми.“ По тоа видение ние веднаш тргнавме за Македонија, зашто разбравме дека Господ не повикал таму да го шириме светото Евангелие. Ќе се сведочи светото Евангелие по Матеја. Народот што седеше во мрак виде голема светлина. И на оние што седеа во место на сенка смртна им огреа светлина. Отогаш почна Исус да